Ќе доделиме плакети и благодарници на индивидуалци и институции кои низ годините несебично придонесувале за мисијата на Македонското научно здружение за аутизам. Нивната помош, експертиза и верба во инклузијата овозможија здружението да расте, да се развива и да создава позитивни промени во животот на лицата со аутизам и нивните семејства. Ова признание не е само символ на благодарност, туку е поттик за сите нас да продолжиме заедно уште посилно и со поголемо срце. Со голема почит започнуваме со доделувањето на признанијата. Ја поканувам секретарката и претседателот на Здружението да повелат овде и да ги поделат признанијата. Може би најинтересниот дел. Така. На почетокот започнуваме со овие три плакети, кои што ги добиваат луѓе, институции за нивната долгогодишна поддршка, посветеност во развојот и унапредување на науката, инклузијата и правата на лицата со аутизам. Со искрена благодарност за 25 години успешна соработка и заеднички придонес. Првата плакета ја доделувам на Филозофскиот факултет во Скопје. Тоа е нашиот дом. Филозофски, а на неговиот декан давам сесрдна поддршка и знам дека и во наредните години, додека биде на функција, дека тоа ќе го обавува со големо задоволство и со голема почит кон нашето здружение и кон сите семејства со аутизам. Благодарам. Благодарам за плакетата. Ќе ми дозволите да упатам само неколку зборови во вид на благодарност. Навистина, ова е голема чест за Филозофскиот факултет да добија плакета од најпрестижното, најстарото и најдоброто македонско научно здружение за аутизам и секако за најдобриот и најстариот факултет во нашата држава, Филозофскиот факултет, кој оваа година ќе прослави 105 години од неговото постоење. Кога ќе направите паралела 25 години, можеби тоа е мал јубилеј, но ќе потенцирам дека тоа истовремено е и голем јубилеј. Зошто? Затоа што 25 години значи дека постои јасен, официјален, доминантен став за прашањата од областа на аутизмот. 25 години врвни резултати, 25 години макотрпна работа, 25 години ентузијазам и сето ова е доволен доказ за мисијата, за програмските цели и за оправданоста за постоење на ова наше здружение. Соработката со Филозофскиот факултет и ова научно здружение ќе продолжи, бидејќи ние знаеме дека само со таков антиципативен и партиципативен пристап и понатаму ќе продолжиме да ги актуелизираме прашањата кои се од висок општествен интерес. Со тоа ќе потврдиме нашата општествена релевантност и вредност, но ќе докажеме и ќе видиме класичниот пример како треба да се приоѓа и како треба да се пристапува кон решавање на прашањата и проблемите кои се од витален и животен интерес за нашите граѓани. Благодарам и уште еднаш честитки.